Не постои правен акт кој што забранува снимање на јавно место. Работата на полициските службеници е јавна и како таква генерално не е забрането нивно снимање при извршување на своите должности. Сепак снимањето може да се ограничи во одредени случаи, например во однос на стратешки објекти, и исто така полицискиот службеник може да забрани снимање на јавно место каде што се извршило кривично дело, прекршок или пак друг настап. Меѓутоа, тајното снимање и следење на лица и предмет, каде, како и следењето и снимањето на комуникациите, се посебни истражни мерки, истите може да бидат дозволени само со судска наредба. Кривичниот законник предвидува парична или затворска казна за неовластено прислушување и тонско снимање, односно, тоа значи дека се казнува оној кој што ќе сними разговор или изјава која не му е наменета, или пак изјава која му е наменета, меѓутоа без дозвола на другото лице кое што е вклучено во изјавата, со намера истата да се злоупотреби или да се пренесе на трети лица. Исто така, се забранува неовластено снимање, односно фотографирање, филмско и видео снимање на друго лице без негово согласност. Од друга страна, пак, полицијата има можност да користи технички средства за аудио и визуелно снимање при преземање на своите областувања. И минатата година беше отпушнат еден таков проект, кога на дел од полицијата, од сообраќајната полиција, им беа доделени мобилни камери. Меѓутоа, оно што е важно да се напомене е дека во таков случај, полицискиот службеник е должен да ви информира дека постапката ќе се снима, а исто така и постојат точно одредени законски норми за чување и постапување со таквиот материјал.